me podsjeća kako da sam na nekoj planinsko mjesto vo ranite proljetni denovi vo Makedonija. Negde 100 km zapadno od Sidneja se nađa mestoto narečeno Sini planine. Momentalno se dvižam po magistralata koja go povrzuva Sidnej so tije tako narečeni Sini planini i deneska imav prilika da go posetam mestoto Katumba, znači se raboti za jedno lokalno aboriđansko ime, ime na gradče koje će vidite za kratko po kojoj raboti je poznato. Inaku, овие сини планини се карактеризираат со локалното абориджинско население кое доминирало овде пред стотина години. Сите овие мали селца кои ќе ги видиме или кои ќе ги видите доколку патувате кон Катумба, биле претежно населени со домородно абориджинско население кое со текот на годините исчезнувало. Денеска сите овие мали градчина селца, градчина, не мислам дека се, али дефинитивно селца, се претежно измешани со луѓе од секакви раси, секакво етничко потекло од сите делови на светот. За да се стигне од Сиднеј до планинското градче Катумба, негде со кола одзема сат и 40 минути, сат и 45, во зависност како возите. Исто така има и возна линија, така да луѓето можат да изберат начин како ќе стигнат до Катумба. Од друга страна се организираат и голем број на автобуски тури кои вршат пренос на патници дневно. И неколку од главните причини да се посети ова место се местото наречено Еко Поинт или во превод Ехо, местото каде што имате еден прекрасен поглед, еден видиковец на огромната Джеймисон долина и исто така има неколку атракции каде што можете да се повлечите во една лифт кола која е издигната на висина и со незино движење да ја посматрате целата долина и целиот овај преубав пейсаж кој е едно невидено и прекрасно искуство. Почитувани пријатели, топло ве поздравам сите вас од овде од местото наречено Катумба, делот така наречените плави планини недалеко од Сиднеј. Местото кое го гледате позади мене е Еко Поинт. Значи ова е то познато место Еко Поинт, недалеко од градчето Катумба, едно место кое е посетено преку целата година, то е тој видиковец кој го спомнав пред малку, та е главната причина зашто луѓето го посетуваат ова место. Таму негде во позадина се гледа долината Джеймисон, значи сето тоа се сведва на недоглед, една спектакуларна гледка која мами голем број на туристи како локални, така и странски. Се предпоставува дека годишно ова место привлеква негде над милион посетители. Температурата овде на ова место се движи негде околу отприлика 5 до 6 степени пониско од Сиднеј, значи негде сати 40 минути оддалечено, али сепак се работи за разлика во температура, али планина како планина, температурата може да се смени во секој време, исто и така и временските услови, и од убаво и сончево време се претвори во вистинска бура. Ладно, ветровито, се добива впечаток како да сум на некоја снежна планина во Македонија. Календарски сме во текот на летото, али воопшто ова не личи на лето, негде околу 12-13 степени во текот на денот, што значи дека е многу ладно, а и доста луѓе кои ги гледам денеска се облечени во јакни. Во
овие три огромни карпи кои моментално ги гледате на снимките се тие познати три австралиски сестри кои се најдуваат во овај масив наречен Сини планини. Овие огромни три стени се една од главната причина зошто е токав голем бројот на луѓе кои го посетуваат ова место. Инаку, кога се зборува за трите сестри овде во Катумба, ги поврзува една преубава приказна, една преубава легенда која е тесно поврзана со абориджинската митологија. Имено многу давна живеле три девојки, три сестри на ново место и девојките се влюбиле во три други браќа кои не биле дел од истото племе. Во тогашно време било забрането да се сакат и да се земаат членови од едно и од друго племе, значи морало да се земаат од истото од кое припаѓаат. На сметка на нивната љубов, на трите убави девојки, тројцата браќа, избила голема војна на ова место меѓу двете племиња, која резултирала со голем губиток на луѓе. Со цел да ја запри војната, еден припадник од едно од племињата направил магија за да ги скамени трите девојки и мислел дека со тоа ќе запри војната. И тоа го направил. Ги скаменил трите девојки, а притоа загинувајќи и самиот тој. И вистинскиот проблем настанал тогаш кога се дознало дека тој е единствениот човек кој може да ја расипи магијата и да ги поврати девојките во живот. Така до ден денешен девојките останале скаменети и се атракција за голем број посетители. Нормално секогаш нешто мора да фали. Единствено нешто што му фали на ова место, планина ко планина, нема снег. Некои луѓе може да се запрашат зошто ова место се нарекува Сините планини, зошто, например, не може да се наречи Зелените или било која друга боја, и баш одговорот лежи во таа сама вегетација. Едно од најраспространетите растенија на овој континент е еукалиптусот. Еукалиптусот може да го најдете во Австралија во единствено само во 4 форми, значи 4 различни типа на еукалиптус, но се вели дека ново место овде на Сините планини сите тие 4 врсти на еукалиптус се застапени. Инаку, кога сме веќе кај еукалиптусот, треба да се спомни дека представува омилена храна на австралиските коали, исто така и на одредена група на птици. Еден од главните фактори на еукалиптусот е тоа масло кое се наоѓа во самиот лист, од кој имаме и ние луѓето голем број благодети и придобивки. Жешкото австралиско сонце, особено во тој летен период, го загрева листот на еукалиптусот, кој се претвора во некаков вид на пареа. Водената пара исто така која испарува од земјата, честичките се спојуваат и оддалеку се прави една оптичка илузија на сина магла. И освен таа оптичка илузија на таа сина магла, се јавува уште еден природен феномен, односно загреаното еукалиптично масло од сонцето испушта еден префинет и пријатен мирис. Значи, тоа е причината зошто сините планини се сини. И ова беше приказната за трите сестри од овде од градчето Катумба во Австралија, едно градче исто така кое е заштита под УНЕСКО. Сега во врска со приказната не е воопшто битно дали е мит или легенда или е вистински настан, битно е дека ваквите приказни или ваквиот начин, ваквата стратегија за маркетинг продава. Белам продава. Приказната кога стигнала до мене, јас сум сигурен дека стигнала до секој еден турист и сигурно таму на тие сите светски туристички мапи.
Од друга страна, во Македонија имаме голем број на места кои се многу поубави од овие кои ги гледате на снимките, али за жал кај нас местата се препуштени на сами на времето. Зошто да не се послужиме со истата стратегија и да креираме една приказна, ајде да речеме овај пат за битолски сестри, кои ќе ги представуваат, да кажеме пример, пелистерските очи. Јас сум сигурен дека кај нас има голем број на легенди, значи секоја можна локација има своја легенда. Од Прилепските Маркови кули до Пелистерските очи, од другата страна Охридското езеро. Секоја од овие локации кај нас во Македонија има своја легенда. Али нема никогаш да ни биде на одмет да старата легенда да можеме да надградиме или па да измислиме некоја нова со цел да привлечеме голем број на туристи, а секако и да ни зајакне економијата. Ве поздравувам сите и се надевам се гледаме со наредна сторија за брзо. Поздрав, Ратко.